Ова се инсерти од читачката проба со маски за представата Грдиот, која по текстот на Мариус фон Маенбург, а во режија на Ирена Стериовска, ансамблот на Театарот Комедија ја подготвува за предстојното издание на фестивалот Гола месечина. Комедија е еден од театрите во земјава, кои покрај центрите за култура, националната опера и балет и филхармонијата, по два месеци пауза поради третиот бран од пандемијата, со одлука на владата, од денеска полека ги отвораат вратите за публиката со физичко присуство, со носење маски и со пополнување 30% од капацитетите на салите. Со почитување на протоколите, на 21 мај во Драмскиот театар ќе се одржи премиерата на монодрамата «Кармен» во режија на Дејан Пројковски, а во МНТ во завршна фаза е подготовката на авторскиот проект на Маријан Нечак «Само глас, велат оттаму». Но за разлика од установите, враќањето на фестивалите од музичко-сценската дејност е по-комплицирано, вели Министерката за култура. И од тие причини некои од фестивалите се одложуваат, а некои каде што проценката е таква, ке се случуваат, мислам, може да се, но со строги протоколи за работа. Од традиционалниот термин во јуни за почетокот на октомври е одложено 55-тото јубилејно издание на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински, кое лани беше откажано. Според председателката на фестивалското собрание Катерина Коцевска, постои надеж дека епидемиолошката состојба ќе дозволи фестивалот на есен непречено да се одржи. А по една година скратено издание, 61-тото Охридско лето е планирано за редовниот термин од 12 јули до 20 август. Охридско лето никога е година не изостанувало во својот квалитет и реализација на големите уметнички имиња пред се од нашата земја и од странство. Така што публиката и сите нас не очекува многу богата програма, разновидна програма и во класичната музика и во театарот. Мајските оперски вечери годинава се трансформирани во мајски концерти, кои започнаа на 9 мај и ќе се одржат онлайн. Планирано е само затворањето на 31-ви да биде со изведба во живо на скратена верзија на операта «Аида» на платото пред Националната опера и балет. Во меѓувреме се чека одлуката на Комисијата за имунизација за вакцинирање против COVID-19 на 700 до 800 вработени културни работници во установите од музичко-сценската дејност, но и од независната сцена, зашто веќе се доставени списоци од Министерството за култура.